Најголема штета од издавањето на потврди за бугарско потекло од албанските општини имаат Македонците во Албанија, тврди претседателот на Македонската партија во оваа земја, Васил Стериовски. Се работи за афера што ја објавија албанските медиуми, дека општински службеници и политичари издавале вакви потврди дури и со потпис и печат од министер за мито од 1000 евра во Голо Брдо, Албанија. Потврдите подоцна служат за лесно издавање на бугарски пасош. Тројца службеници веќе се уапсени, соопшти попладне во албанската полиција. Стериовски вели јавна тајна било издавањето на уверенијата уште пред две години, откако бугарската влада донела одлука дека за бугарски пасош за албанските граѓани доволно ќе биде општинска потврда за бугарско потекло. Бугарија ваквата олеснета процедура за нови бугарски државјанства во Албанија ја искористила најмногу при неодамнешниот попис, каде многу Македонци биле принудени да се попишат како Бугари. Претходно Албанија не бележала Бугари на нејзините пописи. Секој албански граѓанин од која било општина, дали не е важно дали македонец или албанец или друга етничка припадност, си купува таква потврда, си плаќа на посредниците и си добива бугарски пасош. Но причината, сега со пописот Бугарија се обиде преку бугарски пасоши да ги принуди, посебно во делот каде што живеат Македонците, да Македонците се декларираат за Бугари. И овој притисок најмногу беше насочен во областите на Мала Преспа, Голо Брдо, Гора, на пограничниот појас со Република Македонија. Стериовски тврди дека уште пред неколку месеци ги предупредиле албанските власти за бугарскиот притисок, но дека Македонците поддршка не добиле. И народниот правобранител се огради од тоа дека не можеме ние, бидејќи ова се работи за странска држава, немаме ингеренции, но конкретно се покажува дека ова го правеа албанските институции, албанските функционери го правеа, значи, овој притисок со бугарските функционери. И така што нам ни направи голема штета и има дури албански граѓани кои што попишувачи работеа директно за Бугарите на штета на Македонците. Албанскиот Топ Ченел вчера објави истражувачка приказна за тоа колку е лесно да се купи потврда за бугарско потекло во Острени, Голо Брдо, независно од вистинското потекло. Новинар купил две вакви потврди за околу 1000 евра, а биле вмешани службеници што се во роднински врски со албански градоначалници. Албанските граѓани изминативе години се обидуваат да дојдат до бугарски пасош кој им овозможува полесно да работат низ Европа.